Најостро ја осудуваме изјавата на градоначалникот на Дебер Ружди Лата, која го уништува духот на соживотот и длабоко го подкопува темелот на државноста и уставното уредување. Порача Драган Данев од ВМРО-ДПМНЕ, кој посочи дека Социјалдемократскиот сојуз досега не осудил ниту една од низата националистички и антидржавни изјави кои беа дадени изминатиот период. Данев го обвини СДСМ и лидерот на партијата Зоран Заев дека се главен поттикнувач на големоалбанските апетити во Македонија и во регионот. Ваквите националистички и ретроградни изјави, кои зачестија во последниот период, се предизвикани директно од антидржавното делување на криминалецот Зоран Заев, неговите антидржавни ветувања во Берн и прифаќање целосно да ја реализира тиранската платформа. Покрај Лата, ванкви антидржавни изјави се изнаслушавме и од Зијадин Села, коалиционниот партнер на Заев, од кого зависи мнозинството на СДС во парламентот, Еди Рама, Хашим Тачи, Дитмир Бушати и Месила Дода, и ниту една изјава не беше осудена од страна на СДС. СДСМ преку писмено сообщение реагираше на пресконференцијата на Данев. Порачаа дека ниту една лага, ниту една закана за наводни редефинирања, промена на знамиња и имиња, нема да ја сменат реалноста во која ВМРО-ДПМНЕ е опозиција. Од СДСМ велат дека граѓаните во огромно мнозинство избраа промени. Парламентарното мнозинство е должно тоа да им го обезбеди и тоа ќе го направи наскоро преку целосно почитување на уставот и законите. Порачуваме дека разгорувањето, тензии и постапувањето спротивно на уставот и законите се тешки дела против државните и граѓанските интереси, казниви по закон. Ширењето на лажни вести, насилничката реторика и создавањето поделби меѓу граѓаните само заради заштита на криминалот е најголемото антидржавно однесување на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Овие меѓусебни обвинувања помеѓу двете најголеми политички партии во Македонија следуваа по скандалозната изјава на градоначалникот на Дебар Ружди Лата за локалната телевизија Арт, во која Лата вели дека крвта и душата на албанците се во Тирана, а Дебар станува населба на Тирана. Предходно со слична изјава излезе и председателот на Општина Бујановац во Србија, Јонус Муслиу, кој порача дека официјална Тирана има целосна поддршка за обединување на Албанија и Косово, но без Прешево и без Ниш нема голема Албанија. Ваквите изјави од овие градоначалници следуваа откако албанскиот премиер Еди Рама и косовскиот председател Хашим Тачи порачаа дека Албанија и Косово треба да се соединат, доколку продолжи да се намалува перспективата за членство во ЕУ на земите од Западниот Балкан.